Изготвени се измените на изборниот законник според препораките на ОПСЕ ОДИХР. Оваа вест е стара повеќе од месец и половина. Ја испрати Министерството за правда до медиумите, но и до пратениците. Ним им ја препушти и одговорноста да одлучат дали платеното политичко рекламирање ќе остане на товар на државата или ќе се прифатат спротивните препораки на ОПСЕ и на стручната јавност. 2-3 недели пред распишувањето на изборите, ова прашање се уште не е отворено, па ни затворено во собранието. Партиите уверуваат дека нема дилема околу потребата за менување на изборната регулатива. Не гледам проблем да тие бидат изгласни и се надевам дека тоа ќе се постигне. Она што се насоките од ОПСИ и од ИХР, она што се јасни дадени насоки, сметам дека треба да бидат донесени, се со цел да имаме кредибилен изборен процес. Кај изборен законник со овие препораки со се повеќе од технички аспект и мислам дека се усогласени и може да помине. Не верувам дека ќе се навлезе во нешто друго, пошто тоа е невозможно. Во ДИК веќе се прават пресметки колку пари ќе се потрошат и за што, согласно неизменетиот и актуелен изборен законник. Проценуваат дека председателските и парламентарните избори заедно ќе чинат 17 милиони евра. Повеќе од половината или околу 10 милиони евра државата ќе треба да одвои за предизборно рекламирање на партиите. 6 милиони 318 и 770 евра ќе се користат за работата на Државната изборна комисија и за подготовките што треба да ги извршува за време на избориве, исто така и за плаќање на изборните органи, и за транспорт, и за доверлив-недоверлив материјал за диаспорава. Додека 10 милиони евра, значи зборувам во евра, 10 милиони 614 887 евра ќе се користат за платено политичко рекламирање. Работната група ги усвои измените во почетокот на ноември. За дневниот предлог за укинување на државното финансирање застана и првиот човек на Министерството за правда, Кренар Лога. Но дефинитивната одлука се чека од диалогот меѓу парламентарните партии. А тие, дури и ако не отвараат други прашања, бидејќи нема време, дури и ако постигнат договор за ова прашање уште утре, пак нема да ја испочитуваат една од основните препораки на ОПСЕ ОДИХР, да не се менуваат изборните правила барем 6 месеци пред избори.